Почитувана пратеничка, целосно ги извртивте фактите и манипулиравте со мојот говор. Еден дел од моето излагање го посветив на почитувањето на она што го имаме како држава, како општество. А тоа се здравствените работници и меѓу нив побарав од заменик министерот за здравство, оние кои што имаат дипломи, да им се признаат дипломите во оваа ковид криза, пандемија, затоа што тоа се луѓе кои што, нели, се борат секој ден со оваа пандемија. Тука влегуваат медицински сестри и она што е факт, говорите дека ние ги обвинуваме здравствените работници. Не ги обвинуваме. Ние бараме да се излезе максимално во пресрет. Името, односно одговорност за цела оваа состојба, има име и презиме. Тоа се Венко Филипче и Жарко и Караџовски, се извинувам, претседателот на Комисијата за заразни болести. Така да, сметам дека бев конкретен, концизен и дека нема потреба да се извртуваат моите зборови од излагањето. Благодарам.